so Julija. Najdragi moji, eve, točno 12 časot napladne, 1. februari i vreme je za naše to zajedničko budenje. E pa, dragi moji, mnogo sam srekna što, eve, ovoj mesec, 1. februari, znači go ispratif me januari i eve ni dojde 1. februari. I tako nekako si mislam i pokraj to što nekoga se čini deka januari je dolg mesec, no ne znam da li primetuvate deka se koja godina se poveke nekako vreme to pobrzo mi leta, zato što mene nekako na vistina mi se slizna ovoj mesec, brzo mi pomina. I eve go i februari i nekako prosto ne možem da se zamislam koga već je gotovo. Znači, pomina nova godina, već je godina da počne poleka da stare. I ne znam si vela, baš taka se nekako sa kolegite ovdje kad si se smijevme od sabajle. Da li to sa godinite nekako ni se čini deka vreme to pobrzo leta, pobrzo si odi? No ne, dragi moji, znate kako je na planetarnom nivou ima golemi promjeni. Jednostavno, vreme to sega i nekogaš ne odi isto. Jednostavno, odi pobrzo. Se je ubrzano, ubrzano, ubrzano. So samo to kako ovoj univerzalen red i poredok ni nametnuva pobrzo da se osvestuvame ili pobrzo da rasteme, da ge razvivame našite duhovni sposobnosti, taka i vreme to se ubrzuva. Da rečeme, to je nekako za onije koji što poveke sakaat ili čitaat takva literatura za nekako vo tije vodi, pa gi sledat na neki način i tije promeni. No, kako i da je, dragi moji, nije morame da bideme tije koji što na neki način sekogaš ke uspejeme ili ke se potrudime da barem nekako si go kreirame sobstvenoto vreme i pokretoa što vremeto si odi, si minuva, si teče, bidejki v ova dimenzija na Zemljata, vremeto na vistina je golem faktor. Zato, dragi moji, eve, vije sega imate možnost vremeto da go pominete ili so naše to zajedničko budenje, koje što ki vi donese novi spoznanja, bidejki na vistina i v ova emisija se pogrižim da imam prekrasni gosti, koji što ki zboruvaat na sosema dve različni temi. Но во уводниот дел ќе слушнеме нешто што навистина не засега, за да можеме да си го направиме нашиот живот, некако да го живееме во времето во кое што го живееме целовито. И од разговорот ќе видите со нашиот гостин како всушност може да се креира времето или како може би кога мислиме дека времето не гази, дека може би немаме доволно можности за да направиме нешто што сме пропуштиле. Може би си мислиме дека времето за некој работи поминало, но едноставно никогаш не е доцна да се започне или да се промени собствениот начин на живот. Јас верувам дека веќе сте покрај малите екрани. Еве, јас морам да се заблагодарам на мојот снимател Срджан, кој што ми направи прекрасен чај. Ги обожавам неговите чајчиња, бидејќи се многу здрави. И времето е такво, драги мои, што мораме исто така да внимаваме што во ова време консумираме. Значи, ако не консумираме тоа што е здраво за нашето тело, тоа што на некој начин и ни прави полесно да се справиме со времето кое што ни е наметнато, кое што постојано некаде не брка, не гази и мораме некако да бидеме во некоја, да кажам, состојба во која што постојано сме подготвени за нешто непредвидено, бидејќи такво е времето во кое живееме. Но и покрај тоа времето е добро. Не можеме да бараме вина во било кого, едноставно, знаеме, ние овде ка барем во нашето заедничко будење, знаеме дека се започнува и се зависи од нас, па така и времето како временски фактор можеме да го искреираме заради тоа што се е всушност
stvarna odluka. Znači, se vo naši racet. Kako nije ke odlučime? Da li nije ke odlučime deneska denot da ni pomine vo postojana kritika, vo nezadovoljstvo, vo kukanje, lele ova, lele ona? Da li može bi ke si rečeme dosta беше веќе, доста ми од такви работи, па можам и нешто друго, можам денеска денот да го започнам позитивно и едноставно да го искрирам онака како што јас сакам. Заради тоа што ние освен тоа што можеме да креираме малку на подолг период, ние можеме секој ден да си посакаме денот уште кога ќе станеме некако да се одвива по она што ние сме го замислиле. Едноставно, да не допуштиме, да донесеме одлука и да не допуштиме во нашето енергетско поле да ни доаѓа таква енергија која што ќе ни го изремети нашиот мир или можеби ќе ги изремети нашите планови. Но тоа не значи дека можеби нема да бидеме изреметени, драги мои. И тоа како, да речеме, можеби од нашето поблиско или подалечно обкружување, имаме и такви особи кои што едноставно имаат план како да го изреметат тугиот план или како да ни изреметат нас. Едноставно имате луѓе со такви карактери. Нивното собствено незадоволство прави всушност да тоа незадоволство да го наметнуваат на околината, да го наметнуваат на близките. И просто тие во тоа уживаат. Е, кога ќе знаеме дека едноставно постојат такви луѓе со такви интенции, најдобро е едноставно да донесеме одлука дека барем денеска нема да дозволиме во наша близина, во нашето енергетско поле или може би, еве да кажам духовно да се изразам, нашата аура да ни ја прљаат, да ни ја замрачуваат луѓе кои што едноставно имаат такви карактери или носат таква тешка енергија со која што можат да ни наштетат или да го пореметат нашиот ден, нашето скапоцено време. Бидејќи знаеме, драги мои, дека времето е навистина скапоцено. Поготово во денешно време. Затоа немојте да дозволите, бидете вие тие храбри, како што секако јас се трудам, не сакам да бидам некоја, да паметувам многу или да бидам учителка на другите. Едноставно, со мојот пример, јас секогаш кажувам како јас настојувам на некој начин да се справам со животот, бидејќи животот не е баш така едноставен, ниту е розов, но фала му на Бога, фала му на свесноста која што ја имам, па некој работи едноставно, бидејќи јас сум свесна која сум, каков човек сум, каков карактер сум, едноставно не дозволувам некој да си поигрува или да го креира моето време, да го креира мојот живот онака како што тој ќе посака. Ете така, драги мои, си направив едно мало уводче, затоа што ми е многу битно кога ќе влезам на почетокот во емисијата да си поразговарам со моите гледачи, со оние кои што навистина го очекуваат нашето заедничко будење, кои што ги интересираат темите, затоа што темите се секогаш корисни, темите се секогаш едукативни, а можам да кажам и забавни, бидејќи оваа емисија не е емисија која што сака да ви го да ве растревожи, да ве потресе, да ви направи некаква негативна вибрација, емоција или креација, едноставно сака да го разубави вашиот ден. Затоа, драги мои, останете покрај малите екрани, бидејќи на вистина ќе имам прекрасни гости во вториот дел, гостинот доаѓа од Македонија, во една хуманитарна, малку насочена неговата акција или неговото гостување, а во првиот дел на вистина ќе можете да чуете многу интересни совети за тоа како да живеете поубаво, поквалитетно, како да го креирате својот живот, како да не ја изгубите собствената надеж и секогаш да верувате во подобро утре, затоа што вие сте главни креатори или исцелители на собствениот живот. Драги мои, одиме со музика, она што ни го подготвија од режијата, потоа се враќаме повторно во студиото, за да ви го најавам мојот прв гост.
Julija. Julija. Ете, најдраги мои, послушавме малку убава музика со Божи благослов, легуваме и во денешното издание на нашето заедничко будење. И навистина, еве првиот гостин ни доаѓа од Хрватска. Прекрасен човек кој што се бави со една прекрасна исцелителна метода, т.е. реконекција. Јас нема овој пат да правам некоја посебна најава од студиото, бидејќи веќе имам најава за него која што ја снимивме додека тој беше во Скопје и одржуваше една прекрасна работилница. Што е реконекцијата? Можете да дознаете на вистина од овој прекрасен прилог кој што го направив за вас со многу љубов. И еве, и од студиото одиме, значи, со прилогот и го гледаме прекрасниот и неверојатен гостин од Хрватска, Свемир Ковач. Денје со Јулија. Најдраги мои, еве во денешново издание на нашето заедничко будење имам прекрасна можност да ви представам еден драг гостин кој што ни доаѓа од Хрватска и кој што е инструктор за реконекција.
Што е реконекција, ке дознаеме од неговото гостување денеска, а и вие имавте напати да слушнете гости на таа тема, но бидејќи тоа беше некое време малку подамен пред неколку години, можеби некои од вас се сеќаваат, се разбират тие кои што активно работат на себе и се на духовниот пат, но има и такви кои што понекогаш забораваат или пак од една во друга метода, техника, како сакате да кажете, го подзаборавиле тој термин, а пак за некои тоа е нешто сосема ново, невообичаено, представува предизвик, представува нешто непознато. Е, сега за да откриеме што всушност е реконекцијата или реконективното исцелување, на моје големо задоволство ќе ви го представам нашиот денешен гостин, кој што реков ни доаѓа од Хрватска и велам добре дојде на Свемир Ковач. Свемире, добро ни дојде во моето будење, т.е. нашето заедничко будење, бидејќи ова е омилена емисија во Македонија на патот на духовност. Хвала ти, Јулија, што си ме позвала и лепи поздрав свим нашим гледателима. Свемир, сега се радувам што си тука, заради тоа што малку подам на соглед на сите околности кои што се случува, нели, овие последниве години. Немавме прилика да се дружиме многу со гости од страна, затоа што бевме ограничени и еве сега како ни се отворија можностите, Бог ми праќа на вистина вистински луѓе кои што би сакала да ги представам на нашиот аудиториум, затоа што ти си еден човек кој што јас подамна го следам, ја следам твојата страна, следам што се случува и покрај тоа што секако дека не можам активно да учествувам, затоа што имам многу луѓе кои што ги следам од проста причина што би сакала да бидат нели мои гости. И еве сега ни се наклони универзумот, Бог, како сакаш кажи, или реконективната енергија, нели направивме реконекција во универзумот да се послужат код скичките и Свемир да биде гостин. Како прво би сакала за нашите гледачи да каже што всушност значи реконекцијата? Па реконекција е у бити метода енергетског исцеливања. Она е настала кроз доктора Ерика Прла неких 30 година, значи крајем прошлог столетја. То наглашавам управо зато што наша свјест се мјења и долазе нове информације и долазе нове спознаје и мислим да се јако убрзава управо та наша промјена свјести наше планете, вибрација наше планете, а тако и нас, луѓи и целокупног човечанства. И реконекција е дошла као резултат управо тих нових информација и нових свјести, затоа што то е метода енергетског исцеливања. Меѓутим, она на неки начин трансцендира потребу за неком процедурам, потребу да се штитимо од негативне енергије и присјеча нас да ми имамо ту нераскидиву везу са тим полем енергије, светлости и информације и да на врло једноставан начин можемо приступити том полју, тим исцелјујућим фреквенцијама и да можемо помоћ себе и другима. То е укратко реконекција. Токму така. Јас би сакала исто така за нашите гледачи кои што еве за прв пат ќе те запознаат, да кажеме кој е Свемир Ковач, која беше твојата професија и како се одлучи да бидеш инструктор по реконективно исцелување, заради тоа што обично нели сите ние поминуваме низ некои собствени искуства кои што ќе не натера да чепкаме негде подалеку за да дојдеме до некое собствено себе исцелување кој што сега е термин кој што и тоа како е актуелен и се спомнува на секаде, порано не беше така случај, но сега некако сите сака да откријат што значи тоа и дали воопшто е можност човек да се само исцели. Ја прво ќе речам да ја мислам да наше тело има апсолутна способност исцеливања. И мислам да е највеќа препрека ту управо наше мисли и наше емоције кои ја би рекол не дају доволно паузе нашем телу да се оно само исцелује, јер наше тело е еден савршени божански дизајн и
ja sam duboko uvjeren da se može samo iscijeliti. Međutim, mi živimo tu gdje živimo. Živimo u ovom fizičkom svijetu koji je determiniran tim polaritetima dobrog i lošeg i došli smo tu po ta iskustva i ta iskustva nas na neki način i determiniraju i zato je nekad izazov da se u potpunosti iscijelimo. Ali da se vratim na tvoje pitanje. Dakle, ja sam se s rekonekcijom susreo prije nekih, ne znam, 13-14 godina, ne znam koliko je više godina prošlo. I baš sam se susreo u onom trenutku kad sam imao malo izazove u životu. Naime, ja sam po zanimanju diplomirani ekonomista i diplomirani pravnik. I radio sam jedno 15 godina u biznisu. I kako je vrijeme prolazilo, ja sam stvarno kad sam studirao mislio da je to nešto što mene interesira. Interesiralo me u tom trenutku. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, sve sam nekako više gubio interes za to i nije mi to nešto više bilo interesantno. A u nekom trenutku se dogodilo i to da je taj nekakav pritisak na posao postao takav da je to već meni počelo stvarati probleme na raznim nivoima. I kako ja volim reći, da ono što mi tražimo, to traži nas. Tako se meni nekako dogodilo da upravo u trenutku kad sam si odlučio dati pauzu, da otkaz na poslu, da vidim što ću ja sa svojim životom, jer u tom trenutku sam mislio da su te financije jedina stvar koju ja znam raditi, kako mogu privređivati za svoj život. U tom trenutku se meni dogodilo da sam saznao za rekonekciju. Iako sam već prije nego što sam saznao za rekonekciju imao, spoznao tu povezanost s tim nevidljivim poljem, imao sam već iskustva da sam se osjećao na neki način povezan, ali nisam znao što bi s tim radio. I onda je došla rekonekcija na vrlo nevjerojatan način. Prijateljica mi je jedna spomenula rekonekciju. Ja sam otišao na svoj mobitel da vidim ima li kakav članak ili nešto da malo pročitam o tome. Našao sam jedan intervju od doktora Erika Prla, išao sam ga poslušat i počeo sam slušat taj intervju i tolika snažna energija me je obuzela. Da se sjećam, bio je ljetni dan, ja sam cijelo popodne slušao jedan te isti intervju, uopće ne slušajući što doktor Erik Pearl govori, nego naprosto uživajući u tom flowu. I to me je naprosto, jako me je to privuklo. To je upravo bilo vrijeme kad sam bio na pauzi, dao sam si otkaz, imao sam puno vremena za sebe i ono, potražio sam gdje je prvi seminar, otišao sam na prvi seminar, vratio sam se kući i sad sam bio ono, da li je to nešto od čega se može živjeti, da li se može to raditi. Ali da skratim priču, ono što je interesantno i stvarno sam bio vođen da se s tim počnem baviti, zato što ono, ja sam počeo raditi svoju praksu, imao bi gdje tu i tamo kojeg klijenta, ali nije mi palo na pamet da bi ja jednog dana bio instruktor i da bi učio druge ljude to. Međutim, kad sam došao na sljedeći seminar, ono, ima nekoliko nivoa seminara da se nauči kako se radi rekonekcija. Na tom jednom seminaru prišao mi je jedan od pomoćnika učitelja i rekao mi je, tebi ovo stvarno jako dobro ide, razmisli da postaneš mentor. I ta je nekako informacija ostala u mojoj glavi i nekako se posložilo da sam ja u nekom periodu vrlo kratkom živio u Madridu i upravo je u Barceloni bio otvoren taj program za mentora. Nekako bilo mi je blizu, pošao sam na taj program i tako, išao je korak po korak. Ubrzo sam postao dio tima učitelja doktora Erika Prla i radio sam na bezbroj seminara po cijeloj Europi. Bravo! I Eve Segasilo Makedonija.
Znači, jedno golemo iskustvo. Svemir, koliko godini od prilika rabotiš kao instruktor za rekonekcija? Pa, 2019. sam postao instruktor. 2019? Da. Dakle, do 2019. sam radio kao član tima doktora Erika Prla na njegovim seminarima, ali nekako se dogodilo da je i doktor Erik Prl odlučio da nekolicini nas daje povjerenje da možemo prenositi to znanje kroz seminare, i to se dogodilo 2019. i od onda radim seminare uglavnom na području Balkana. Така. Е сега, кога зборуваме, вака кога те слушат, нели, нашите гледачи, некои имаат резерва, да речеме, кон она која ќе кажеш дека си оставил толку добра работа, која што ти ношала добри финанси, и одеднаш ја напушта затоа што веќе тоа се пука, нели, како балон кој е препол. Би сакала, бидејќи се наоѓаме во едно време кое што брзо, значи, со едно брзо темпо се менува, и нормално дека таа веќе енергија која што е на одумирање, на одење од планетава Земја, значи, буквално све се реконструира, некои луѓе се сензитивни и ја чувствуваат. И навистина сакат да направат промени во собствениот живот, но едноставно не се осудуваат заради токму од таа причина што мислат дека се сигурни во она зона на комфорт, да речам, каде што имаат некакви загарантирани примања или добри примања. И сега се друго им изгледа како нели илузија, како недофатливо, а буквално се исцрпуваат и енергетски, чувствуваат и промени на своето физичко тело, значи ще повеќе имаат разноразни, да речам, диагнози, но не се осудуваат да направат некаква промена во собствениот живот. Па, мислим да цела наша култура нас учи и програмира да контролирамо свој живот на неки начин. Оно, нађи добар посао, и тако далје, и тако далје. И ми се ту тако онда и односимо према самима себи. Напросто, мислим да је суштина скроз другачија. Мислим да је ствар тога да имамо безграничан потенцијал и само се требамо допустити. Требамо управо искорачити у то непознато. То данас има јако пуно учителја. Јан од најдрађих мени је доктор Джо Диспенса, који управо о томе јако прича. Ono što će nas ispuniti i što će nas zadovoljiti, to je u onom nepoznatom, i trebamo si dopustiti da taj naš strah i tu svoju zonu konfora malo odmaknemo i samo da iskoračimo. To ne znači da netko mora ono iskoračiti u potpunosti u nepoznato. Tu se može napraviti i ono, kako bi rekao, ima između, ne mora netko posao dati otkaz da bi iskoračio u nepoznato. Meni se to tako dogodilo, ali ne mora to biti toliko drastično. Naprosto, mislim da je jako važno da budemo spremni na novo i da eksperimentiramo i da imamo vjeru u sebe da ako krenemo u tom nepoznatom smjeru, da nam se ništa loše neće dogoditi. Би сакала исто така да нашите гледачи да дознаат, бидејќи сите на некој начин чувствуваат страв. За стравот многу зборував во моите емисии, но би сакала исто така од тебе, како еден човек кој што има искуство како со групи, така и индивидуално, како да го препознаат стравот во себе и да го надминат тој страв, во смисла, може би не можат да се отргнат, нели, преку ног, затоа што тоа е, ни стравот не доаѓа преку ног, но едноставно тие состојби на анксиозност, на депресивност, на страв, кои што ги прават толку несигурни во животот, а кои што може би се зголемија со текот на настаните на овие изминати последни години, како да го препознаат тоа во себе и да сватат дека всушност тоа е еден ограничувачки фактор и да направат чекор, искорак, како што би рекол ти, во она непознато? Па, ја мислам да за почеток
A naši gledatelji moraju znati da su oni savršeni ovakvi kakvi jesmo. I ti si savršena i ja, i apsolutno svi mi smo savršeni takvi kakvi jesmo, a imamo jako, jako izražen taj program da mislimo da nismo. I imamo ono unutarnji dijalog sami sa sobom, gdje stalno vidimo, prosuđujemo sami sebe. I kroz procjenjivanje, kroz to kako se prosuđujemo, tako naprosto si ne dopustimo da ona naša prava suština stvarno zaživi u nama i u našem životu. Ja mislim da je to ono što je bazično. Moje iskustvo i u radu s ljudima je to da promjena dolazi kad osjetimo ljubav prema sebi. Dakle, ja čak ne bi tražio sad taj strah i ne bi ga išao analizirati. Moj bi put išao u smjeru suprotnom, a to je da si dopustimo da osjetimo ljubav prema sebi, jer ona je toliko iscjeljujuća da će se strah sam polako početi transformirati. Tako je. To je samo ono nedostatak dovoljne ljubavi, ja bih rekao. To možemo napraviti na različite načine. Mislim, ja dobivam dosta komentara ljudi koji me prate na YouTube-u kad slušaju te neke meditacije koje su obične vođene meditacije, gdje im se naprosto usmjerava pozornost na naše srce. Mi smo odjedanput dolazi do nekakvog iskustva, nekakvog osjećaja u kojemu se ti osjećaš drugačije. I onda ponoviš to iskustvo nekoliko puta i odjedanput samo primjetiš da je došlo do neke promjene unutar tebe. Iako nisi analizirao otkud je taj strah, gdje je on nastao, što ne znači da nekad nema potrebe ići tim smjerom i proučavati svoj strah. Ali mislim da je bazično i ono što nam svima treba je to da osvijestimo da smo mi božanska bića, da imamo pravo da volimo sebe, da imamo pravo da imamo blagostanje na apsolutno svim nivoima našeg života i da si to stvarno prihvatimo. Sad možda nekome zvuči ovo banalno, ali mi stvarno imamo jako puno podsvjesnih uvjerenja kojima si to ne dopuštamo. Tukmo taka. Zato može bi za nekoj kojak je spomneš deka treba da se prihvati, da se saka sebe si, poveke to luge v sušnost mislat deka se saka sebe si i deka se prihvatile s ogled na to što jednostavno се гледаат себе си кроз призма на собственото его, па мислат дека тоа е љубов кон себе си. Како еден човек да знае колку и како се прифатил себе си? Ја мислам да е... Тоа е некој клик што ќе му каже, што ќе му даде знак од твоето искуство, велам, затоа што овде да се прилуваат искуство. Моје искуство е напросто... Ja preporučam meditaciju ili neki drugi takav pristup. Zašto? Moje iskustvo je to da kad doživiš to stvarno spajanje sa onim stvarnim sobom, a ja sam imao par puta takvo iskustvo, ono te promijeni. Ja sam imao iskustvo, ono to je kad ti se otvori, na primjer, treće oko, to je jedno iskustvo. Imao sam jedno iskustvo, evo, možda da ispričam jedno iskustvo, možda će to biti najlakše. I jako interesantno, to iskustvo se dogodilo upravo u trenutku kad sam imao jedan malo veći izazov u životu. Imao sam situaciju gdje sam morao donijeti jednu odluku koju mi je bilo teško donijeti. Ali sam bio svjestan da za moje dobro da ju trebam donijeti. I taj dan, toliko mi je bilo teško, ali sam donio odluku. Da sam samo htio da taj dan, da ga preživim. I
U tom pokušaju da ga preživim sam odlučio ići u svjesno disanje. I radio sam svjesno disanje i u jednom trenutku mi se dogodilo nešto fenomenalno. Dogodilo mi se da mi se otvorila krunska čakra i ogromna količina energije ušla u moje tijelo. Moje tijelo se protreslo kao da je potres. Zatim je krenule su suze. Suze su uvijek otpuštanje onog što je čekalo da se otpusti. I nakon toga se otvorilo treće oko. I u mojim svijesti ja sam počeo biti, bilo mi je svjesno, bio sam puno svjesniji nego što sam svjesni, nego ono u svakodnevnom trenutku, u svakodnevnom životu. Počeo sam dobivati telepatske informacije da se dešava neko iscjeljivanje unutar mene i u jednom trenutku samo mi je telepatski došla informacija koja mi je rekla: sad si u onome što zovemo nulta točka, odnosno točka gdje se manifestira samo misli. I sad izgovori ono što želiš. A u tom trenutku ja sam imao samo dvije rečenice da izgovorim. Ja sam ljubav i druga je možda malo preintimna pa neću s vama podijeliti, ali kad dođeš u to stanje svijesti, ne padati na pamet ja želim novi auto ili nešto takvo, naprosto, ali sad sam ja ispričao svoje iskustvo. Zato što hoću reći da kad si dopustimo da odemo u nešto skroz nepoznato, ovo je meni bilo jako nepoznato, ja nisam očekivao to iskustvo, ono te promijeni iz temelja. Teško mi je to riječima objasniti kako, ali te stvarno promijeni. Tokmo tako je. Svemir, ova beše prekrasno što ni go kaže, da li to je sušnost sostojbata vo koja što vlegува човек кога реконективно се исцелува. Ајде да објасниме тоа дека всушност секој од нас ја има таа способност да влезе во таа состојба и да направи промена во себе или да исцели, можеби не се комплетно нешто што е во тој момент спремен, значи што е подготвен, затоа што ние нашето себе исцелување не можеме некогаш оди, нели ќе биде она вау, но некогаш оди step by step. Да ја објасниме реконекцијата како таква, да ја објасниме што всушност е таа енергија која што ете не води кон тоа чувство да спознаеме или да се видиме себе си како чиста љубов во која што и нема многу прашања и нема многу реченици освен тоа многу убаво кажа дека јас сум љубов или дека сум во љубов, дека се е љубов, дека сум едно, има тука многу. Тоа се всушност божествени пораки за кои што не е битно материјално ние да бидеме, не знам, да имаме коли, да имаме станови, да имаме волку плата. Но, кога ќе дојдеме во таа состојба, се случува чудо што потоа изобилието, отварањето на и на материјалното доаѓа просто како нешто што се подразбира. Па за почеток би само рекао да е јако битно да знаемо да исцелување ние реконективно исцеливање ние лечење неких наших симптома, односно некаких наших болести. Исцеливање е повратак у стање целовитости. Е сад што то значи? То значи да оно кад се родимо, ми смо целовити јер смо своји. А онда се почнемо прилагоджавати својој средини и губимо дјелове себе. Па онда кроз живот se prilagođavamo šefu, pa nekom drugom, pa možda partneru i stalno mi gubimo dijelove sebe i upravo je to kako gubimo dijelove sebe, tako postajemo necjeloviti i to je ona baza iz kojeg ćemo jednog dana imati aneksioznost, imat ćemo strah, imat ćemo osjećaj manje vrijednosti, a nekad i fizičku i se i razbolimo na fizičkom nivou. Rekonektivno isceljivanje nam pomaže da se mi vratimo sebi. I kad se mi vratimo sebi, onda sve to što smo preuzeli, što nismo stvarno mi, to polako otpada.
Eto, sad ide ritmom kojim smo mi spremni. Nije rekonektivno isciljivanje, nije nikakav čarobni štapić koji će u sekundi nas prosvijetliti. Obično, izvini što može biti ti upadnam, mnogo ljudi to barem znam ja s primjeri koji što mene mi se evuvali, me prašuvali, znajeki deka imam dosta poznavanja vo tije oblasti, imam mnogo ljudi na koji što možem da im se obratam. Koga me prašuvali za rekonektivno to iscelovanje, znači bukvalno smetale deka ako imat nekoja bolest, so toa ke može ta bolest da se odstrani, da se zatoa sakam tije demagogi da rečeme da gi kaj ljudi ta svesnost deka ako se podložat na nešto такво ќе бидат здрави, ќе го уствари, ќе оздрават, одеднаш ќе го решат своето физичко здравје, кое што не можеле на некој начин да го решат применувајќи разноразни медицински методи, нели? Управо тако, затоа што мислам данас стварно веќе е знадемо. Dakle, bolest nije nastala sama od sebe i ono kad imamo, ne znam, sad karikiram, kad nas boli i lakat, to ne mora imati nikakve veze s tim našim laktom, to može biti nekakva, postoji onaj korijen bolesti. I u biti kod rekonektivnog iscjeljivanja mi se povezujemo s inteligencijom koja zna apsolutno sve o nama, odnosno i mi smo dio te inteligencije. Kad kažem inteligencija, mogu isto tako upotrebiti riječ Bog. Dakle, nema razlike ovoga. I ta inteligencija zna sve o nama i zna koji je korijen problema. I moje je nekako iskustvo da rekonektivno isciljivanje kreće od korijena i onda kad se riječ, a to je vrlo često nekakvo negativno uvjerenje o samom sebi, i onda kad se tu dogodi do promjene, naše fizičko tijelo će, izgubilo je onaj razlog zašto je došlo do fizičke bolesti i samo će se regenerirati, odnosno iscijeliti. To je idealan put ka iscijeljenju, to znači da se onda to iscijeljenje, da se ta bolest vjerojatno neće ni vratiti jer više nema njenog uzroka, ali za to trebamo imati biti svjesni da kad se odlučimo proći kroz rekonektivno iscjeljivanje, to nije nešto gdje smo došli, gdje će neko drugi raditi nešto za nas. Ja kao praktičar sam samo katalista, ili ja volim reći da otvaram vrata. Da, svega koga bef me na rabotilnicata, ti reče bukvalno shvatete goma, shvatete me, vidite me kao vratar. Da, kako da se zezav me malku. Da, no to je simpatično zaradi to što znaš kako mnogo od instruktorite za razno razni ovije duhovni tehnike ili metodi da ga narečem za sebe iscelovanje, bukvalno se postavuvat mnogo autoritativno. Во тој смисол дека се зависи од нив, некако не сакат да го одбегнуваат тој момент на тоа да го освеста човекот колку клиентот е, да речеме, колку се зависи од самиот него, но многу е важно да имаш вистинско водство. Тако е. Дакле, само да укратко објасним, дакле, реконективно исцелување е убити само исцелување с малом помоќи неког ко ќе вам помоќ da se vi konektirate s tom inteligencijom, s tom božanskom iscjeljujućom energijom i vaš zadatak je da budete prisutni u tom postupku. Što znači, nije ono ja sam došao, sad ću leći, ti odradi svoje i idem dalje. Tih pola sata koliko traje sesija, njena uloga je jednako važna kao i moja i kao uloga inteligencije. Svi smo jednako važni. Sveto trojstvo gdje je svaki element jednako važan, a vaš zadatak osobe koja želi primiti iscjeljenje kroz rekonekciju je to da bude prisutna, samo da bude prisutna. Jer glavni element da bi mi dobili iscjeljenje od te inteligencije je to da usmjerimo prema njoj pozornost. To je jedna benevolentna energija koja jedva čeka
da mi usmerimo pozornost prema njoj i da nam pošalje energiju svjetlosti i informaciju koja nam može pomoći i koja nas može vratiti u stanje optimalnog balansa. Tok mudaka, Svemir, bi sakala isto tako da vidi ki mnogo je interesno tvoje to ime. Ja malko se šalef neli na smetka na tebe додека беше твојата работилница овдека во Скопје, дека на вистина еве името твое кажува све и мир, буквално свемир, свемирот ни дојде овдека кај нас. Ни се симна. Како го доби твоето име, како се одлучи всушност да го промениш, бидејќи јас ја знам приказката, но еве нашите гледачи да слушнат. Pa to se dogodilo isto ovoga kroz jedno duboko iskustvo. Dakle, moje ime koje su mi roditelji dali je Mario i upravo kad sam završio seminar, prošao kroz ličnu rekonekciju, to je jedan postupak koji se radi samo jednom u životu, koji nas jače povezuje sa našim višim ja, recimo najjednostavnije. Meni je to sve pokrenulo neke procese u životu. Pokrenulo je spoznaju o nekim vrlo limitirajućim uvjerenjima koje sam imao sam sa sobom i tek je taj proces nekakvog iscjeljivanja krenuo i trajao je i ja sam u tom periodu imao potrebu svaki dan sebi raditi samo iscjeljivanje, jer vi kad naučite kako se konektirati sa tim frekvencijama, vi si sami možete, dakle, sami se možete s njima konektirati i u tom periodu u jednom od tih mojih samoisceljivanja se meni dogodilo jedno jako duboko iskustvo. Pojavio se Sai Baba kao energija, kao svijest u tom trenutku meni. Nisam ga ja vidio kao fizičkog, da se razumijemo, nego je to je kao do primanja nekakvih telepatskih informacija. Ja sam bio svjestan da je to on. Iako nisam bio njegov sljedbenik, da se razumijemo, u to vrijeme, dakle, nisam očekivao tako nešto da mi se ta njegova svijest pojavi. Međutim, on se pojavio u mojoj sesiji samoisceljivanja. Imali smo jedan razgovor. Dobro što go kaže ovoj moment, zaradi to je što mnogumina, izvini što te prekinav, pamti, ja mislata, mnogumina misla deka кога веќе ќе спомнеш некое име на некој човек кој што е во висока, бил во висока свесност, значи, дека треба да си негов следбеник или треба да си го учел тоа, па за да добиеш едноставно такви инструкции од по високата свесност, такво водство за таа енергија. Но еве да кажеме дека не е така. Да, ја мислим да апсолутно сви узвишли мајстори су дио te energije s kojom mi radimo u rekonekciji i u drugim energetskim tehnikama, uvjeren sam, jer je to je ta svijest ovoga, to je ta čista svijest. Iz kojeg razloga se meni pojavio Sai Baba, ne netko drugi, ja stvarno ne znam, nije mi rekao. Ali, dakle, mi smo imali jedan razgovor gdje smo pričali, gdje on meni objašnjavao kako život ne bi trebao ići sa ovim oscilacijama kad si super, kad si loše, nego kako bi trebao biti jedna harmonična ravan. I kroz taj razgovor je meni samo, ja sam to osjetio u srčanoj čakri, da je moje ime Svemir. Meni je to teško biti objasniti riječima, jer je to naprosto bio osjećaj, informacija koja je bila toliko snažna da sam ja u roku 2-3 dana nakon tog iskustva otišao u matični ured i zatražio promjenu imena. A danas se pokazalo, evo, da mi to ime jako dobro paše uz ovo što radim. A i prezime to moram da kažem. Nekako... Da, prezime nisam imao potrebu mijenjati. Da, nema se, da. Kovač, Kovač na da. Se i na mir, baš nekako ubavo. Da, da, da. Da, jako je... Ubavam poraka jako je, nosi. I vidiš, to je isto jako, jako interesantno da u Hrvatskom imamo stvarno jednu prekrasnu riječ za univerzum. Jer sve mir stvarno je ono što mi u suštini jesmo, a to je da smo mi jedan mir, i sve što jedno mi treba. Savršenstvo, da.
i da je to sve. Dakle, zato što čovjek od pozicija na mir može da kreira. Upravo tako. Samo od pozicije na mir, ako ga sme vo sostojba na mir, toga sme i vo ljubov. I to je ono, oprosti što sam te sad prekinuo, ali to je ključ. Dakle, što se dešava na sesiji rekonektivnog isciljivanja? Mi odjedanput osjetimo taj mir. I kad osjetimo taj mir, znači da smo si dopustili da počnemo primati iz tog polja. Jer dok smo mi, dok ne dođemo u to stanje mira, teško je da primimo. Tokmo tako. Ne znam da li imam ušte mnogo za razgovor, moram da pogledam malko vo časovniko da vidam koliko nije vremeto, zaradi toga što ja si imam običaj da si se zaboravam, ovije temi mi su interesni. No, evo bi te prašala kakvi se tvojite iskustva od ova svega gostovanja ovdje vo Skopje, od ova rabotilnica, od tvojite individualni sesije, vidjeti ve da kažeme deka, znači rekonektivno to isceluvanje se raboti jedan na jedan i to tako može vo grupa, ajde da vidime što to apotočno znači, što podrazbira. Pa ja sam, evo, ja se moram zahvaliti na velikom dobrodošlici koju sam tu ovdje u Skopju doživio. Imali smo jednu prekrasnu radionicu rekonektivnog isceljivanja, a ja sam uz to i instruktor Stargate-a, to su meditacije koje nam isto tako pomažu da se vratimo sebi i da više zavolimo sebe. Bila je prekrasna radionica i ja sam tu naime došao tako što su me pozvali oni koji me prate na YouTube-u. Tako da je to bio baš onaj jedan lijepi susret ovoga, da smo se sad onako upoznali i ovako lično. Jako mi je bilo ugodno i jako sam zadovoljan što smo napravili tu radionicu. Imali smo i dosta individualnih sesija i evo, ja se nadam da ću uskoro doći ponovo. Baš mi je bilo lijepo. Svekako da je dođeš povtorno. Ali moram ti reći isto ovoga, imam potrebu baš reći, prvi put sam u Skoplju. Nadam se da ću sljedeći put malo vidjeti neke druge dijelove Makedonije. Ništa nije slučajno. Prošli vikend sam bio u Beogradu i kad sam se vraćao avionom iz Beograda za Zagreb, iza mene su bila jedna žena i njen sin i ona je njemu čitala onaj newsletter koji ima u avionu i baš je bio članak o Makedoniji. Dvije su mi stvari, kako sam ja naprosto bio ispred njih, čuo sam sve što je ona čitala iz newslettera, dvije su mi stvari ono zapele za uho, a to je da je u Ohridu bilo 365 crkava i da je to jedno jako posebno mjesto, imam potrebu, imam želju u principu tamo otići. Druga informacija koja je došla kroz te moje suputnike je bila to da je to u principu jedna specijalna zemlja, jer u članku je pisalo da se Makedonija spominje 14 puta, ako su dobro zbrojili, u Bibliji. Da. Najspomnovanata zemlja u Biblijata je Makedonija. Isto tako, pred da go završim razgovorot, moram da te prašam ušte nešto što je mnogo interesno. To je načinot, metodot ili tije razraboteni meditacije vo vrska so podmladovanjeto. Mnogo od našite gledači bi sakale sekako da se podmladat, ne samo ne li da izgledaat vakak izgledaat fizički podmladeno, кога внатрешно тоа ќе се случи таа промена. Да кажеме за што се работи, па може би многумина би сакале да те запратат и едноставно тие медитации да почнат да ги практикуваат, затоа што еве ти си жив пример како човек може да, кога се занимава со една ваква техника, да изгледа многу младо. Hvala ti lijepo. Pa energetsko pomlađivanje je jedan program koji sam ja napravio ovo proljeće. To je bio online program meditacija, ali sam ja to sve snimio i sad je to dostupno na internetu. Šta je energetsko pomlađivanje? Pa naše tijelo, kao što sam mislio da smo počeli s tim ovaj današnji naš razgovor, naše tijelo je savršeno. Ono je božanski dizajn
I ono ima puno veći potencijal i da traje duže, odnosno da mi živimo u tom našem fizičkom tijelu duže nego što to danas jeste, a to je prvenstveno zbog naše svijesti, jer ono što potiče naš proces staranja, to je naše uvjerenje da je to tako, i to je izloženost onom dijelu polariteta koji je pardon, strah, koji je stres i tako dalje. Ja se u ovom programu u biti bavim s jednim dijelom određenim aspektima na fizičkoj razini gdje primamo energetske transmisije za naše matične stanice, za naše atome, za mitohondrije, a to su sve, malo ponavljamo znanja iz biologije, a malo spominjemo neka nova znanja, a to je to da se mi nalazimo u vremenu kada se mijenja vibracija planete Zemlje, čak da pače planeta Zemlja je ispred nas, a mi idemo iza nje i isto mijenjamo vibraciju, i tako su potencijali našeg tijela sve veći. Ali drugi dio tog programa energetskog pomlađivanja je upravo su meditacije za veću ljubav prema sebi, za otpuštanje limitirajućih uvjerenja i za otpuštanje iracionalnih strahova. Jer to sve utječe na našu mladost. Jer kako? A kad nema limitirajućih uvjerenja, kad nema straha, onda kad je postoji ljubav prema sebi, onda i mi iznutra smo mladi, pa smo onda mladi izvana. Tako da evo, ja vam toplo preporučam da nađete taj program na internetu, jako je korisno. Eve, tu kaj kako završim razgovor, cekako deka imame ubav razgovor za kraj. Ubavo go dovedov me do kraja razgovorot so mladosto, so podmladuvanjeto, zatoa što site nije bi sakale na nekoj način da se podmladime vo smisla ne заради нешто друго, заради тоа што организамот и ние како индивидуи се осеќаме многу повитално, се чувствуваме здраво. Значи, еден човек како велат, ако го запрел времето на своето старење, тога што и на вистина се чувствува многу по динамично, енергетски, апсолутно во еден баланс, и тоа е виза за подобар живот и секако за остварување за повеќе цели. Апсолутно, апсолутно, да. Мислим да данас јаш увек, мислим, в нашој култури постои пуно тога да ти мораш изгледат лепо, а то е оно само да би се показао према ван, али у бити кад ти стварно изнутра сијаш, то е она права младост, ја би рекао. И тоа не може да се сокрие. Се чувствува. Свемир, ти благодарам што беше дел од моето будење, од нашето заедничко будење со гледачите, заради тоа што мислам дека навистина има да слушнат убави работи. И еве, ти посакувам среќен пат за Хрватска. Поздрав и повторно не дојдеш, се гледаме за убаво зарно. Хвала ти пуно, хвала свима кои нас гледате и желим tebi svako dobro i svim našim gledateljima. Budenje so Julija. Ete, dragi moji, go prosledivme prilogot so našiot gostin od Hrvatska, Svemir Kovač. Верувам дека ви се допадна, драги мои, затоа што имаше што да слушнеме, да научиме многу нешта, многу интересни работи. И ете, одиме полека, но сигурно понатаму низ нашето денешно заедничко будење. Јас би ви предложила сега да малку слушнете музика и ги проследите нашите рекламни блокчиња, додека да се смести нашиот втор гостин, кој веќе дојде, но само треба да го сместиме на старт позиција и да видите за кого станува збор. Останете до крајот на нашето заедничко будење. Будење со Julija.
slatka navika. Može da me zaplaša, može da me rasplača, ama nema da te ukrada. Thank you.
козметичко студио Жанета Естетик. Решение за секого. Здравје и убавина во едно. Природата мисли на вас. Квалитетот го создаваме ние. Решете ги вашите естетски проблеми. Бидете исклучителни, бидете свои. Само со Жанета Естетик. Будење со Јулија. Ете, најдраги мои, ги видовме рекламите и малку музика за да, ете, малку така се размрдаме, бидејќи
во овој блок или овој веќе термин на завршување од нашето заедничко будење е планиран токму за тоа, за спортот. Имаме еден прекрасен господин кој што за прв пат е во нашето заедничко будење и ќе зборуваме на една многу интересна тема, бидејќи, драги мои, вие знаете аз колку го сакам спортот и колку многу практикувам исто така и спорт и го препорачувам на сите вас за да имаме еден здрав живот, едно здраво тело и здрав дух, за да можеме на вистина да чекориме во животот онака како што треба и секако да останеме што подолго млади, затоа што спортот подмладува. Е, сега нашиот гостин е на вистина еден млад господин, млада особа која што долги години е во спортот и сега со причина е во нашето заедничко будење, бидејќи јас не се бавам професионално со спорт, но секој оној кој што има убава идеја околу тоа како спортот да влијае малку и на во поширока смисла, во смисла да не обединува, да бидеме хумани ни спортот, да правиме разно разни убави акции. Е, тоа е човекот кој што денеска ќе зборува на таа тема. Тој е автор и главен менаджер на проектот «Спортот обединува» и му велам добре дојде на Бојан Захариев. Бојан, добро ми дојде. Добро те најдов, Јулија, и добар ден на сите гледачи на телевизија Сонце, телевизија во која што сум често гостин и со особено задоволство ќе ги споделиме новите моменти и планови. Е, па многу ми е драго заради тоа што да, ние секогаш се видовме, ти ми спомна дека си бил кај моите колеги од областта на спортот. Секако дека ние ќе зборуваме и сега за спортот, но бидејќи јас, да речеме, спортот, типот, не знам некакви спортови како што е фудбал, кошарка, ги гледам најчесто кога игра нашата репрезентација, кога има нешто интересно, инаку редовно не следам, но ова е од некоја друга категорија, заради тоа што тука се работи за еден хуманитарен проект, на кој што ти си автор и кој што навистина е многу интересен за да еве направиме еден ваков убав муабет во врска со него и да го помалце и промовираме на нашата програма, заради тоа што верувам дека ќе се јават и можности за луѓе кои што ќе сакат да се придружат на оваа твоја идеја, па да кажеме каков е тој проект, од каков тип е, зашто се работи, спортот обединува и самото име кажува. Но еве да слушнеме од тебе, од прва рака. Добро. Значи, спортот обединува идеја која се роди кај мене негде пред 4 години, знаејќи го тоа дека луѓето имаат потреба да бидат зближени, социализирани, да се дружат и пред се да бидат хумани и одговорни, а спортистите се таква категорија на луѓе кои сакаат да помогнат. Направив еден проект кој што заедно во консултација со многу поранешни фудбалери истакнати, меѓу кои еден е Дарко Панчев, кој е спортски амбасадор на проектот, со особено задоволство прифати да биде дел од овој наш проект, со неговата улога и значење во минатото, нормално со се што има направено, да направиме една заедничка дружба на тие фудбалски ветерани, конкретно наменете за нив, на од поранешна Југославија, регионален е проектот, каде што би се одигрувале над превари во градови низ Југославија, во 24 поголеми градови низ Југославија, во наредните 3 години, во присуство на млади дечиња спортисти како предигра и ветераните. Ја гледам една фотографија. Да, тоа е логото, затоа се и шесте знамења на поранешната република на Југославија, да. Тоа е и самото лого, фудбалот и нешто што обединува. Значи, идејата беше општо прифатена од сите поранешни спортисти и фудбалери и намената е да бидат употребени како порака до младите генерации. Се она што тие го направиле, на тие ревијални викенд средби, младите би се дружеле, нивните родители секако знаат кои биле тие повозрастни фудбалери и што имаат направено. И ќе бидат поставени кутии со донации и нормално сите влезници кои што ќе бидат собрани ќе одат во 4 категории, тоа е одлуката и целта на самиот проект, да завршат средствата од спортистите и љубителите на спортот до оние ранливи категории каде што за жал треба да им се помогне. Тоа се поранешни спортисти кои што се во лоша социјална и здравствена состојба, деца со посебни потреби, домовите за дечиња без родители и Црвениот крст во дадените градови. Е, сега концептот е не генерално средствата да се делат, него во градот каде што ќе се игра, даваме само пример, конкретно ако е Нови Сад,
сите тие четири категории во Нови Сад или околината на Нови Сад потреби од таков принцип, ќе се донесе на четири еднакви дела. Вкупниот износ што е собран од влезници и донации од кутиите, значи во присуство на тие организации каде што ќе бидат наменети средствата и поединци, ќе биде дониран по завршување на настанот како еден гест на добра волја и еден мал допринос од спортистите за оние на кои што тоа им е потребно. Браво. Тоа е првиот момент. Ова некако многу ми се гледа, како да кажам, голема идејата, заради тоа што, ајде да речем некако овдека на тлото на Македонија, но вака кога се обединуваат сите оние бивши ју простори и едноставно идејата, ентузијазмот и вербата дека во било кој град и да отидете од бивша Југославија, прочитав во материјалите кои што ми ги даде, дека се планирани 20 градови од бившите југословенски простори, тоа е навистина голем зафат. И дали сте толку оптимисти дека тоа значи на тие простори ќе биде прифатено таа идеја како таква? Бидејќи знаеме дека Дарко Панчев нема кој не го знае цела бивша Југославија и навистина може би самото негово име кажува, нели, дава некаква надеж дека тоа би било на некој начин прифатено. Така. Дарко Панчев даде поддршка од првиот ден, се уште значи сме во активна комуникација. Ме радува тоа што нема поранешен фудбалер, спортиста, истакнат тренер, некој од повозрасните што не може да настапува, но со задоволство ќе биде присутен да го поддржи. Идејата е прекрасна за сите нив и едва и чекаат да се стартува, бидејќи овој проект беше готов во времето, настапи короната и моравме да стопираме со секакви активности, бидејќи нели протоколите не ги дозволува широки собири и така натаму. А сега, дали некој од се извинувам што те прекинувам. За мене мислам е тој момент интересен. Дали некој од бивши ју спортисти кои што биле познати како во рангот нели на Дарко Панчев, дали сте ги контактирале, дали може би они како такви во нивните места би биле поддршка ваша? Да, секако, тоа сакав да го напоменам. Ќе има координатори спортски за секоја република, тоа се истакнати фудбалери, сега да не ги редам да не ми замерат затоа што се многу. Меѓутоа, од поистакнатите е Фарук Хаджибегич, поранешниот капитен на репрезентацијата на Југославија, во моментот селектор на Босна и Херцеговина. Тука е Мехмет Баждаревич, тука е Ален Бокшиш од Хрватска, тука се, значи, Драган Стојковиќ, селекторот актуелен Пикси, популарен на Србија, и ред други сега да не ми замерат. Значи, преку Дарко Панчев, Дејан Савичевиќ, се извинувам, еве председател официјален на Фудбалскиот сојуз на Црна Гора. Сите со задоволство прифатија и ќе дадат максимална и логистика и помош, затоа што за да ова сето се реализира треба нели помош и финансии. Така. Без тоа не може. Јас апелирав добро намерно да се прифати прво идејата ми беше битна, а секој колку што може во рамки на своите можности е добро дојдено да завршат средствата за хуманитарни цели. Некој ќе праша каде е мојот интерес. Мојот интерес е, мојот живот е спортот. Во моето срце поделено на два, нели, моите деца, приватно, и најблиските луѓе мои, и втората половина е спортот. Бидејќи спортот ме храни, а спортот обединува. Тоа е и самиот наслов. Најголемите пријателства, другарства, релации се помеѓу спортот. Некогаш тие вредности беа на повисоко ниво, јас сум од една генерација која што е измеѓу, меѓутоа имам слушано и сакаме да го пренесеме тоа на помладите што доаѓаат. Затоа што ако научат да се дружат, ако научат да се социализираат, да се почитуваат, да нема разлики од национална, од верска, од етничка пригода, многу се создаде на овие простори омраза, национализам, некои теми болни кои не сакам во ова поделби. Сепак јас позитивно размислувам и сакам таа позитивна енергија да ја пренесеме кон помладите. И ние сме тука да ги насочиме. Дел од овој проект, само уште оваа реченица, да не ми побегне мислата, на сите тие надпревари кога ќе завршат, ќе има бела книга, каде што сите учесници, познати и стакнати спортисти, ќе дадат своје мислење. И предлог за регионална соработка, за едукација кон младите спортисти и нормално кои се тие цели. Планирам да се направи еден сет на документација, бидејќи не е малку 20 градови, во секој град, тоа ќе се селектира. На идеја сме со Дарко Панчев, со сите овие истакнати поранешни репрезентативци на Југославија, а сега носечки луѓе во своите републики, да направиме еден документарец за паралела како било некогаш, како е сега и како би требало да биде. Еден документарен филм кој ќе остави трага на сите наши активности во врска со проектот. Одлично. Еве, јас би предложила
Од режијата имаме неколку фотографии, ми се чини вака да ги прокоментираме и нив. Така, ова е од минатата година, значи тука е промоцијата во Хотел Парк на проектот, на најавата. Да, тука имавме поддршка. Една цела репрезентација. Па да, тука е составот, значи поранешни фудбалери, спортисти истакнати, еве ги тука ќе ги напоменам: Вујадин Станојковиќ, поранешниот репрезентативец, играч на Партизан, Зоран Бошковски Чоко, првиот стрелец на официјално на нашата репрезентација за голот, значи Стојмир Рошевиќ, и тука се Мики и Светлана Црнокрак, кои што се задолжени за PR, значи за комплетните активности во врска со нашиот проект. Има многу пријатели од адвокатска канцеларија, значи и така натаму спортски психолози, нутриционисти кои што се вклучени во рамки на Спортот Обединува како услуги кон младите спортисти. Значи не е ова само проект. Кој е ова што гледаме на фотографија? Светлана Црнокрак беше. А, Светле, не ја видов во профил, не ја познав, се извинувам. Светле, да, значи има Љупчо Перински. Така да, многу, многу добра идеја во суштина. Еве, тука си ти. Тука сме во образложение на сите овие активности кои што сега ги напоменуваме. Од првичната промоција се јавија многу луѓе кои што сакаат да се вклучат. Добро дојде, ова е Мето Спасовски, еден од поистакнатите фудбалери на Вардар и тренери со Стојмир Рошевиќ, е срдечна средба. Тоа е тоа што ќе предизвига едно, значи, еве, насмевки и гледаме позитивна енергија, така да суштината на проектот ја прифатија сите. Јас сум среќен и ме води идејата да успееме, сигурен сум дека тоа ќе го направиме. Покрај дружбата на спортистите и оние најмладите, на полувремењата на тие официјални надпревари, тука се Вујадин Станојковиќ, Зоран Бошковски исто и Мето Спасовски, кога веќе почна официјалниот дел. Да, те прашувам за да ги знаеме, затоа така што се истакнати спортисти, да знаеме, нели... Ова е еден од настаните, инаку караванот низ Македонија продолжува. Ќе бидат опфатени, значи, поголемите фудбалски центри во Македонија, каде што ќе има и активности. Сепак, од тука трга проектот и акцентот ќе биде во повеќе македонски градови. Значи, Штип, Струмица, Тетово, Прилеп, Битола, Куманово и Скопје, нормално. Оние градови каде што во традиционално, каде традиционално фудбалот имал своја тежина и дал многу имиња, на тие настани планирам да им се додадат специјални признанија на, од различни генерации фудбалери, на тие собери и да се одиграат нормално на треварите. Меѓутоа, не е формално признанието. Признанието е од срце и признанието е дадено како мотивација поискусните да се насочат и помогнат на оние кои денеска се бават со тој спорт и на оние кои треба да бидат идни звезди и да ги наследат. Целта е да се прати порака дека секој може да успее ако биде упорен, дисциплиниран и да знае да ги цени правите вредности. Затоа сме тука комбинација на искусни спортисти, фудбалери кои успеале и стручни лица, спортски психолози, нутриционисти, значи луѓе кои што се во науката од спортот, значи комбинација за младите спортисти. Браво, Бојан, на вистина, многу амбициозен проект. Кажи ми, од каде, бидејќи еве поради одредени околности, нели не можеше да се стартува, од кога го планирате стартот за овој проект и каде ќе биде првото место, каде што, од каде што ќе започне, од каде што планираш так, да започне? Так, оваа година ќе има 6 настани, може би нешто повеќе, меѓутоа не сакам да отидеме преамбициозно, сакам да биде секој настан организиран квалитетно. Планирав да почнеме надвор од Македонија, но сепак по консултации и со моите најблиски соработници, па и со Дарко Панчев, сепак идејата трга од тука, и решивме да почне првиот настан и завршниот настан, кога проектот ќе дојде при самиот крај, да бидат токму кај нас во Македонија. Так. Првиот настан ќе биде крајот на март, почетокот на април, кај мојот, за жал сега, покоен голем пријател Благој Статов, во неговиот мотел во Дојран. Так. Место каде што се собираат на подготовки екипи од цела поранешна Југославија. Да. Човек кој што имаше многу пријатели во светот на фудбалот. И неговите синови Мишел и Боро се мои големи спортски пријатели. Да. Разговарав со Мишел. Нека биде тоа една убава енергија. Сигурен сум дека ќе има и убава дружба. Стартот ќе биде токму таму. А оваа година планирано е да биде во Задар, во Хрватска, каде што е координатор Стазио Бајо и во присуство на Ален Бокшич и ветераните од Хрватски и од регионот. Значи, почнувате од Дојран. Така е. А инаку и Задар ви е во планот на оваа година? Да, за оваа година е Задар, Нови Сад, Сараево, Белград и Будва.
во Црна Гора. Браво, браво. Тие се тие шест градови, може би ќе има и од Словенија, меѓутоа, ако не се стигне оваа година, следната година ќе има ротација на поголемите градови. Значи, тука се планирани Никшич, Цетиње, Марибор, Лјубљана, Ниш, Загреб, Осијек, да не ги редам сега, Мостар, така и Бања Лука. Значи, сите ентитети, сите градови поголеми од бивша Југославија, каде што има традиција, планирани се и контактирани се личности кои што ќе бидат присутни со задоволство. Е сега поддршка негде најавија општините и градовите каде што тоа е чест за нив да се одржи во тој град конкретно, нели таков еден убав настан. Генерално логистиката и финансиската помош доаѓа од градовите каде што ќе се одржуваат тие манифестации и настани. Дел фудбалските федерации, значи не е станува збор со Македонија, за другиве фудбалски федерации има поддршка на такво нешто и нормално компании, пријатели, влюбеници во спортот кои сакаат јавно да бидат еве дел од нашиот проект и да помогнат. Секако. Бојан, ке дозволиш малку да слушнеме музика, да одиме со една музичка нумера и потоа повторно ќе продолжиме со нашиот разговор. Еве да видиме од режијата што ни припремија. Одиме, драги мои, со малку музика, потоа повторно се враќаме во студиото. Дење со Јулија. Ке играме луто, животот е чудо и не е така лош.
Gledanje со Јулија. Ете, драги мои, повторно сме во студиото со нашиот денешен гостин Бојан Захариев, спортски работник. Бојан, сакав да те прашам за твоите спортски активности. Еве, сега зборувавме за проектот, но еве да кажеме некако некоја твоја животна биографија. Што си по вокација? Знам дека одамна си во спортот, но еве да речеме сега со што си конкретно, која е твојата функција во областта на спортот? Да, спортот е, реков јас, мој дел од животот и дел од мене. Од своја 20-та година во спортот почнав како генерален секретар на ФК Македонија Ѓорче Петров. Таму беа првите мои спортски почетоци како спортски работник, подоцна во Младинската комисија за развој во Фудбалската федерација на Македонија, председател на ФК Вардар, спортски директор на Брегалница и како шеф на стручен штаб на повеќе екипи Тетек, Стиквеш, Евромилк и уште некој, сега да не ги редиме. Меѓутоа, оно што после тоа во делот на клубскиот дел од мојот ангажман, кога заврши, настапив со менажирање и скаутинг за поголеми менажерски агенции, кои што се од Европа, Турција и од Балканот. Ден денеска соработувам и коректен ми е односот со сите нив. Меѓутоа, еве, би сакал да кажам дека кога завршив на правниот факултет, одлучив да се насочам кон спортот и активностите, бидејќи паралелно некако се што работев, спортот беше тука блиску. И магистар сум на спортски менеджмент при првата генерација на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Значи, тоа е тоа кое ме надгради, да кажам, и да продолжам понатаму. Нема тука да запрам, овој проект е само една многу најава. Многу богато си имаш. Па, много. Така, да, така е, малце се случуваше дел спонтано, дел некоја позитивна енергија, мотив да се успее, нели, затоа што праксата и теоријата секогаш мора да се споени за да нешто успее. Овој проект ме мотивира да ги стимулираме младите спортисти конкретно, кога веќе дојдовме кај магистратурата спортски менеджмент, темата беа младинскиот развој и условите за работа. Да, една мотивација како да се помогне на младите спортисти, значи преку едукација, не само тренинг процес, бидејќи да се успее во спортот, генерално не само во фудбал, треба многу тренинг, дисциплина, одрекување, навики, следење на некои искуства од тренери и стручни лица. Меѓутоа, има еден друг момент, кој што значи спортска психологија, исхрана, правилен развој, здравствена нега, медицински значи искуства и осигурување, нели, од повреди, од сите тие работи, додатно да им се дадат како мотивација и совет и услуги на младите спортисти. Многу од нив грешат, слушајќи дека треба да тренираат по 2-3 пати дневно, а не соодветна исхрана, може да настанат, не дај Боже, здравствени проблеми или несакани последици, понатаму да им пречат во кариерата. И затоа решив стручни лица од сите овие области наведени да им помогнат. И тука сме како спортот обединува, како здружение која дава и правни совети, понатаму за дел на нивните развојни и професионални кариери, при подпишување на договори, да ги знаат своите права и обврски и родителите и младите спортисти, затоа што сепак тоа е процес кој што мора да го минат за да се изградат како комплетни личности. Сите нема да успеат подеднакво, и тоа сме сведоци, како и во секоја професија. Целта ни е да бидат пред се здрави и одговорни личности, дисциплинирани и да имаат свој став и авторитет за се оно што ќе го работат во животот. Тоа се стекнува преку спортот, преку дружењето и преку едукација низ целиот тој процес. А дел од нив ќе направат трајни конекции кои што како другарство и пријателство ќе им траат целиот свој живот. Тоа е целта, да бидат хумани, социализирани, и мислам дека ќе направиме една добра кампања во соработка и со училиштата, со училишниот спорт, онаму каде што се регрутираат и се селектираат младите спортисти, да ги потикнеме да ги направат првите чекори и да се занимаваат со било кој спорт. Затоа што спортот дава енергија, дава дисциплина, дава самодоверба. Тоа е целта, масовноста во спортот подоцна носи успех. Ќе се појават идни звезди во индивидуален спорт, во групни спортови, меѓутоа, за да тоа дојде, мора да има масовност во спортот, едукација и, нормално, стручни лица и одговорни да работат со тие млади спортисти. Одлично. Навистина, јас кога го слушам, изгледа многу атрактивно, е многу интересно. Јас навистина посакувам овој проект да ти успее. Треба да си има голем ентузијазам за такво нешто.
Да кажеме, Ева би те запрашала овдека вака, ми дојде интересно, бидејќи си млад човек, но си татко на три деца, дали некои твоите деца спортуваат? Да, моите деца спортуваат. Најмалиот, на кој возраст е? Па, 16, 12 и 10 години. Браво. Спортуваат различни спортови, најголемиот е бокс, со мали прекини, ќерката е на одбојка, а најмалиот син е на фудбал, во фудбалската школа Форца. И среќен сум што имаат навика да одат на спорт. Mm-hmm. Мотото е дека мора да се тренира, да се работи, а успехот ќе дојде со макотопна работа. Значи, твоите деца сите имаат се во различен спорт, не се сите определени за еден спорт. Па, еве, сакав да, баш тоа е интересно заради тоа што низ оваа програма не алудираш конкретно на некој спорт, иако се работи за, нели, целата идеја потекнува од фудбалски, всушност се околу фудбалските ветерани. И се добива впечаток дека може би тука повеќе се алудира на фудбалот како спорт, но еве ова сега гледам од твоето излагање дека ова е еден широк аспект, значи ги отпаќа повеќе вида на спортови. Така е. Значи фудбалскиот ветерани е само еден од проектите во спортот обединува со оригинален и автентичен наслов. Но услугите, активностите, планираме семинари, едукација, тркалезни маси во соработка со факултети и стручни лица, училишен спорт. Значи, ние постоиме за сите спортови, за сите спортисти, да им помогнеме со стручните лица, да не се повторувам, значи, сакаме да добијат максимална помош, заштита и едукација. А на кој начин ќе ги потикнете да тие се да дојдат до вашата едукација, до се она што го пружа вашата? Да. Во соработка и комуникација со дел од наставниците по физичко, со школите кои што и клубовите кои успешно работат низ Македонија, сум во постојан контакт и планираме преку презентации и организација на состаноци во самите клубови, во градовите каде што ќе бидат присутни представници на повеќето клубови, да ги афирмираме првично нашите услуги, нашите можности, нашите совети и заеднички, према интересот кој што ќе постои, подоцна да направиме програма со активности за сите овие работи. Ние имаме стручен тим од сите овие стручни лица кои што ги подготвуваат материјалите. Наменски потребите нема да бидат исти, се разбира, за возраста, за спортот со кој што се занимаваат, полот, дали е машко или женско, значи. Према сите тие параметри, спремни сме да помогнеме. Има голем интерес и мислам дека ќе успееме во една кампања, поширока низ Македонија конкретно, со соработка, значи, со училиштата, со спортските клубови, педагозите и родителите на тие деца, кои што, нормално, крајниот ефект, родителите треба да дадат согласност за нивните деца да бидат едуцирани и да добијат една ваква поддршка. Мислам и сигурен сум дека секој оној добронамерен што сака да успее да се едуцира и да напредува, ја прифаќа одлично нашата идеја, спремена за соработка и мотивирани сме како тим да почнеме низ Македонија да го правиме. Одлично. Еве, би те прашала, некаде прочитав од ова што ми го прати како материјал, дека тука ќе бидат вклучени естрадни уметници во овој проект. Дали имате таква замисла? Да. Секако, и во фудбалските ветерани проектот Спортот обединува низ сите градови, но и во некои мини олимпијади и настани што планираме да ги направиме комбинирано, каде што ќе има надпреварувачки дел и едукативен за младите спортисти, планираме и учество на дел од естрадата на тие настани како едно додатно зближување и една позитивна енергија дека спортот, нели, има и забавен карактер, не е само натпреварувачки. Mm-hmm. Еве една јавна покана и за тебе да бидеш присутна на дел од еден од нашите настани. И се надевам дека и тука сме контактирале доста поединци, значи, што се од овие простори. Има интерес, некој сака да се дружи во друштво на поранешни фудбалски ветерани што се познаваат од поодамна. Па имале семени прослави, дружби од различен карактер, времето, нели, сите ги раздвоило секој на своја страна и тие ќе бидат срдечни средби, така да естрадата си има посебно место, бидејќи спортот, културата, уметноста се најголемите амбасадори на една држава што може да постојат и мислам дека тука не треба да правиме дистинкција, него да ги обединиме сите за да биде проектот автентичен и оригинален.
Одлично, навистина прекрасна идеја и верувам дека многу од јодесадените уметници секако ќе се одзват на таа идеја, бидејќи секогаш дружбата помеѓу естрадата и спортистите навистина е убава и прекрасна. Ја знам порано, просто беше и неминовно кога ги правевме тие поголеми концерти низ Македонија, зборувам за едно убаво време таму некаде кога бевме во експанзија навистина пред на 20-тина години. Беше навистина, како да кажам, уживање да се учествува на такви манифестации. Просто и немаше и многу повеќе, имаше и спортски настани на кои што задолжително беше соработката со естрадата и многу повеќе некако имаше, како да кажам, дружба, љубов, некој ентузијазам, се некако одеше многу убаво. И оваа идеја навистина е прекрасна заради тоа што ми се чини дека народот е просто желен за такви работи. Точно така, имаше една кампања порано и емисија која што јас од моето рано детство ја памтам, спорт, музика, спорт, беше недела попладне. При изборот на спортистите неизбежно е присуство на естрадата, на песни, да се сподели убавиот и свечен момент со, значи, како една комбинација на убава енергија. И мислам дека ќе има одзив, дека уметниците естрадни се исто така желни и луѓето уморни се, како да кажам, да не бидам погрешно сватен, од афери, од тензи, од притисоци, од санкции, од политички тешки дебати. Значи, народот бара нешто релаксирано, времињата се доволно тешки за додатно да ги стегаме тие некои чувства на луѓето, бараат некои убави настани, позитивна енергија, дружење, и токму преку овие наши настани ќе пробаме, ние не може да го смениме општеството и далеку од тоа, не ни е ни целта, но целта ми е да предизвикаме насмевки и позитивна енергија во секој дом. Уште нешто би сакала само да те прашам, Бојан, дали имате увид, да речеме, за некои категории на деца кои што се навистина таленти, имаат афинитет кон да бидат врвни спортисти, но кои што живеат во загрозени семејства, каде што не можат финансиски да се одржат онака како што треба да се финансираат, зашто знаеме дека и спортот си бара, нели, свој, на некој начин, финансите се многу битни тука за било кој вид на спорт. Дали имате предвидено средства, да речеме, од тие средства кои што ќе се собираат и за таква категорија на деца кои што утре би требало да бидат врвни спортисти? Така е. Има предвидено одредени средства за две категории, значи мега таленти, тоа се викаат супер звезди, кои што ќе се појават во консултација во градовите каде што ќе се оди, по предлог на локалните клубови, наистакнат, најголем талент, да му се додели еднократна помош во спортска опрема или во финанси. А ова првото прашање што се однесуваше на дечиња кои што се талентирани, а не можат да издржат, да речеме, да го следат тој тренд за тоа што спортот бара или само инвестирање од родителите, не можеме секаде. Меѓутоа, ќе се обидеме на оние најранливите, каде што има потенцијал, да не се навреди некој друг ако не му помогнеме и него. Значи, ќе се направи една анализа, едно истражување, и ние нема да имаме огромен број на средства, меѓутоа, од срце, рамномерно ќе бидат распределени. Секако дека ќе помогнеме, меѓутоа, тоа е суштинско прашање за дебата, која сакаме системски да предложиме да биде решено. Ние немаме таква моќ да го решиме тоа, меѓутоа, општината, каде што се припадници тие дечиња, или конкретно државата преку Агенцијата за млади и спорт, конкретно кој има нејзини ингеренции, да дава одредени државни стипендии за развој на спортисти, е таа категоризација кој се може да добие, дали е ветеран спортски како спортска пензија или млад талент, еднократна парична помош, континуирано нешто да се направи, малку тука да се пробуди свеста, бидејќи сите знаеме дека најголемите средства одат преку државата и преку општините. Е, сега, треба да се насочат наменски онаму каде што е потребно, и тука ќе направиме еден притисок на тие институции да ги подржат и клубовите, и поединично спортистите, но и оние лица кои што дале многу за тој град и за нашата држава конкретно, а сега се во една ситуација да ги нема никаде. Значи, не можеме да ја бришеме историјата и да ја стопираме иднината. Значи, една паралела ќе се направи преку тие дебати и организации, правно, правниот тим ќе состави
барања суштински и системски да бидат решени овие проблеми, кои што не се од сега. Значи, ГИМА се провлекува многу таленти пропаднале, за жал, не можејќи да го следат ова модерно време каде што бара инвестиции. Замислете сега, одат дечињата, еве се случува, мојот син и другите кога одат на турнир, одредени средства треба родителите да ги платат. Да. И сега тоа дете е врвно, талентирано, так, добро, а не може родителите да одвојат средства и тој му е спречена можноста да оди турнир. Тоа предизвикува травма и ке самото дете, чувство на пораз, но и на родителот. Времењата се тешки, не секој може да одвои на денешно време додатни средства за инвестирање во спортот. Затоа, ќе гледаме да ги подобриме можностите за финансирање, конкретно во тие млади категории, и поголема одговорност на институциите, зашто здрава младина носи здраво општество во иднина. Токму така. Еве, сега би финиширале тука, некаде ќе биде и крајот, бидејќи мислам дека на вистина имавме време да кажеме се и да го испромовираме овој прекрасен проект за спортот обединува. Која е твојата порака за крај, Бојан? Мојата порака е на пред се до сите луѓе, сакајте го спортот и како влюбеници, занимавајте се рекреативно, трошете го времето на позитивна енергија, а конкретно кон младите спортисти, да учат да бидат добри ученици, да бидат дисциплинирани, одговорни и упорни и секогаш да веруваат во себе. Успехот ќе дојде со поддршка на сите оние кои што се околу нив, но најбитно е да бидат добри личности, спремни за комуникација и дружење. Останатото да имаме позитивна енергија и да шириме само добра мисла, затоа што сме уморни од секојдневието во кое што живееме, да гледаме напред позитивно. Јас сум тука, се надевам и мојот тим, каде за да помогнеме. Каде би можели да те најдат, на пример, вака, кога би сакал некој да те контактира? Нашите просторији се во Бисер, во Трговскиот центар Бисер, во Аеродром. Меѓутоа, имаме јавна Facebook страница Спортот обединува, веб страна која што функционира, и мислам дека тука сме отворени, достапни за сите. Во вашето студио ги има моите податоци и телефон, така да ако некој се јави, слободно, нема проблем, значи ние сме спремни. Работиме на маркетингот добро и сега очекуваме да стартуваме. Мислам дека кога ќе стартува проектот, брзо ќе се слушне и тоа ќе оди во една добра насока и очекувана за нас. Бојан, ти благодарам, беше прекрасен гостин, ти посакувам да ти се остварат сите планови. И тука ќе биде крајот на нашето денешно заедничко дружење. Благодарам и на вас. Поздрав до сите гледачи. Така. Драги мои, ете, веќе финишираме. Значи, ова беше се за денеска. Ги исцрпивме нашите убави теми. И што да ви посака, вашиот водител и мотиватор Јулија Мациевска ви посакува да ги гледате и репризните изданија и да имате прекрасен ден. Со Јулија.